Во библиотеката работев 33 години. Прво што ќе го спомнам, бев професор по библиотекарство во гимназијата од 85-та крајот до 88-ма. Мислам, тоа е првиот судир со библиотекарството воопшто во светот. Понатаму работев како раководител на унапредување на библиотекарството скоро до крајот на својот работен век во библиотеката. Е, сега можам да издвојам автоматизацијата, најбитната работа во библиотеката, која се случи некаде, прво Синтим беше Југославија, 87-ма, а потоа со самото распаѓање на Југославија го презедаа Словенците и го формираа Кобис. Кобис како база, прво работевме на обработка на книгите. Личната карта на книгата. Полека, полека се развиваше. На конференции почнав да одам со заслуга на библиотеката 2000 година во Словенија и се запознав со директорот на Кобис, на Изум, Томаш Сељак. И ме прифатија добро. Следната година ме повикаа на стручно усовршување во Словенија, 30 дена бев таму, за во 2002 да одам на обука за позајмица, која беше прв од Македонија што идов да се усовршам. Во 2003 веќе по преводот на текстовите кои се во базата, од словенечки на македонски, кои ги преведев јас, веќе крајот на 2002 година, веќе направена беше тестната база за да ја провериме како ќе функционира во библиотеката. Веќе нашиот фонд беше веќе скоро целосно внесен во самата база и тоа беше предуслов за да работи позајмицата. 2003 веќе во октомври ја стартувавме таа како пилот програма библиотеката наша, тоа е голема чест за Македонија, мислам. После почнаа да влегуваат и други, меѓутоа ние сме првите. Тоа ми е најважниот дел. Сега не можам да речем дека моја заслуга, на сите во библиотеката заслуга, меѓутоа јас бев тоа што го туркав најповеќе. Во 2003 Томаш Сељак дојде овде, имавме ние еден центар направено преку УСАИД, за да биде центарот на Кобис во Битола. Меѓутоа, се случија некои работи кои не сакавме да се случат и Томаш Сељак, директорот на Изум, се откажа и 2004 го формираа во Скопје. Од 2004 натаму веќе имаше обуки и кај нас, и во Штип, на сите западен и источен регион, сите библиотекари мораа да поминат на тие обуки за да можат да работат во системот. И натаму се движевме, мислам, сите, ние бевме најнапред во библиотеката, затоа што фондот ни беше најпоќе внесен и веќе позајмицата функционираше беспрекорно. 2008, 2009 издадов две книги, прирачници за работење во библиотекарството, тоа е техничката обработка на фондот и со примена на системот Кобис, и исто после тоа излезе книгата Библиотечно работење за каталогизација, која што е буквар за сите библиотекари. Спомен ќе ми остани, бев во сите библиотеки на Македонија, покрај тоа бев и претседател на Библиотекарското друштво на Македонија 6 години, така што сите библиотеки ги имав посетено, на сите им дадов стручна помош. Бесплатно, мислам, кој ќе побараше. Тоа е најголемиот спомен, дружењето со сите библиотекари од Македонија. Во врска со нај книга за мене, не можам да издвојам една. Во поезијата ми се Блаже Конески и Гане Тодоровски. Мислам, нај така, посебно ми е Блаже Конески. А од романите Пиреј и Свадбата на Мара. Тоа е, мислам, врвот на нашата македонска и проза и поезија.